Поделбите и подметнувањата помеѓу дел од верниците влијаеа за намалено присуство на празничниот собор кој се одржа на Света Тројца Духовден во манастирот Свети Илија кај Бочвенец. Како последица на недоразбирањата изостанал организираниот превоз на верници од градот до Бочвенец, поради што одреден број луѓе извисиле. Автобус требаше да пуштеа, ама нешто касно им кажале, разнеселе ги автобусите. И комби две требаше, едното расипано. Доаѓаат некои со такси, некои со приватни коли. Првиот човек на црковниот одбор не ги именува, но ги посочи тие што прават проблеми околу функционирањето на овој духовен храм. Има и проблем, да речеме, тука некој како да се граде џамија, а не црква. И тоа, има и овакви луѓе што ни, мислам, кочат, не дават. Дали тоа може од црквата или кој? Па не, од тукашни некои. А, тукашни луѓе? Тукашни луѓе, некои не им било згодно. Да се прави манастир. Да, оти се правило и те со вода имаме проблем, те се имаме резерва. Тука 2 тона и таа користиме резервата, одзгоре. Во непосредна близина на овој манастир, некоја жена која потекнувала од овие краишта прогласила света вода која извира покрај самиот асфалтен пат со намера да изгради црква. Оддалеченоста од неколку стотини метри веројатно генерира различни интереси, па и во тој факт да се кријат дел од причини за недоразбирањата.